Два од три компресори работат на клиниката Мајка Тереза. Проблемот не е во заеднички служби, туку во самите клиники. Велат од заеднички служби од клиничкиот центар Мајка Тереза. Системот за компримиран воздух работи 24 сата, 7 дена во неделата, 365 дена во годината и не е во прекин, може и сами се уверите, бидејќи сега да го исклучам, ке се јават пола клиники дека нема компримиран воздух. Проблемот може да го кажат само клиниките што користат операционни сали. Бидејќи истите клиники имаат и други оделенија, интензивни неги, има интерни клиники, има максилофацијална, сите користат компримиран, од истиот компримиран воздух бидејќи е централно. Проблемот денеска го истражуваат и експерти на терен од Германија. Тие од компресорските станици до самите сали испитуваат дали системот е добар или не и која е причината за миризбата во салите. Пристигна е сега, можевте сами да го видите, представник на германска фирма со представништво од Србија да направи уште едно воредно испитување. Они носат некоја мини лабораторија, дојдоа во нашиот дел, сега ќе се качат и во салите. Доколку најдат некоја причинител во нашиот дел, ќе дадат препораки. Доколку најдат во операционните сали причинител, ќе дадат препораки за клиниките. Во досегашните испитувања е утврдено дека е пожелно да се сменат компресорите. Дел од клиниките со која Канал 5 денеска стапи во контакт е дека ќе добијат плюс на дворешни компресори и со тоа ќе се добие сала повеќе за операција. Хирушките клиники скоро три недели оперираат само итни пациенти, а напомош со болниците 8 септември и на Омохридски. Првична причина за застанување во салите е дека покрај проблемите со компресорите, во салите имало и чудна миризба на пластика и уље. За сега се чекаат резултатите од германските експерти.